Па после викаат, Филип има, тоа се лажни профили на Филип. Па ако се мои лажни профили, треба награда ми дадете. Ја ако имам 2200 профили, треба ме држите вака у раце, зашто можам да ви наместам анкети за избори и да победиме сигурно. Ама ја ќе ви кажам една работа. Не сум за награда, пошто не се мои профили. И се додека мислите дека вината евентуално е кај некој друг и дека Филип нешто штима, тоа се вика негирање на реалноста. А негирањето на реалноста не води кон последични циклични пропаѓања, кои што ги имаме во последниве две-три години од невиден ранг, од невидени димензии. Прво беше дегруевизација, после беше девамароизација и сега е последната фаза. Соросоизација на нашата партија. Отворете очи. На тоа ми укажа Груевски. За жал не е тука и не е дел од борбата. Но сега е последната фаза. И ќе биде многу погубна за нас како партија, ако не ја спречиме.